1,4% раст на индустриското производство за минатиот период за премиерот Христијан Мицкоски е повеќе од оптимистички показател дека економијата се движи во вистински правец. Овие 1,4% раст на индустриското производство охрабруваат, охрабрува опаѓањето на невработеноста и растот на вработеноста. Тоа значи дека бројот на вработени се зголемува, што значи тие што додаваат вредност и се трудоинтензивни се зголемува, но исто така морам да напоменам уште една работа, дека за 5% е зголемен извозот во јануари месец. Нешто што не е забележано од јуни месец 2023 година. Извозот. Позитивните бројки влеваат оптимизам кај Мицкоски дека конечно работите се тргнати на подобро. Ако првиот месец од првиот квартал ги има овие перформанси, јас очекувам во првиот квартал трендот на растот на бруто домашниот производ да продолжи и не би се изненадил ако во овој прв квартал дојдеме 4, 4,5 па и повеќе проценти. Така што, еве, можам со задоволство да кажам дека таа наша цел да дојдеме до состојба нула како влада, веќе дојдовме, да следиме, не треба да се опуштиме, треба да продолжиме и во месеците кои што следат, да ги анализираме бројките и да продолжиме да работиме за доброто на граѓаните. Мицкоски очекува и овој месец и процентот на зголемување на трошоците да почне да бележи пад. Веќе очекувам во март месец да имаме напредок и тука, односно намалување на трошоците. Инаку, ако ги разгледаме државите во регионот, ќе видиме дека ние сме тие кои што се меѓу со најмало зголемување на трошоците за живот, иако не сум задоволен, морам да кажам, и 5% е нешто што е многу.